Соработката на основните училишта од општината со компанијата Екопак Хит продолжува. Вчера попладне учениците од основното училиште Малина Попиванова добија донација од представниците на компанијата Екопак Хит како благодарност за успешната реализација на активностите кои се спроведува во ова училиште. Во соработка со компанијата Екопак Хит Кочани спроведовме работилници во основното училиште Малина Попиванова. Од прво до пето одделение беа фатени учениците. По спроведената работилница се организираше акција за собирање на пластичен отпад. Учениците активно собираа првенствено пластични шишиња, беа поделени вреки со означени одделенија. Скоро сите во еднаков број собраа пластични шишиња, односно ангажманот беше скоро ист, но сепак мораше да одбереме одделение кое има највеќе соберено, тоа е четврто од два одделенија, кое доби топка фудбалска од страна на Екопак Хит и уште неколку топки беа поделени на другите одделенија, односно Екопак Хит ги почести учениците за нивните активности со производи на винчини виница. Овие активности, договорот се уште важи со компанијата да продолжиме со акциите, но понатаму Екопак Хит ќе донира на училиштето нешто што е необходно, односно што ќе го користат сите ученици. Од училиштето нема да застанат овде. До крајот на годината планирани се активности во делот на зачувување и заштита на средината од отпадни материјали, за што исто така се залага и компанијата Екопак Хит од Кочани.